Значи днес като сме тука, пред общината Шуто Ризари, да го промовираме новиот проект, значи от нашата нова изборна програма. Програмата за избор на градоначалник на град Скопје 2013-2017 година се работи за проектот водоснабдување на Општина Шуто Ризари. Значи, конечно, ќе се реши проблемот со водоснабдување во Општина Шуто Ризари, при што проектот ќе чини 2,5 милиони евра и ќе го финансираат градот Скопје, Општина Шуто Ризари и владата на Република Македонија. Со овој проект, голем број на општина, на жители на Општина Шуто Ризари, значи повеќе од 40.000 жители, ќе имаат квалитетно водоснабдување. Проектот офаќа пумпна станица која што треба да биде овде на почетокот кај значи кај булеварот Словенечка и кај булеварот Босна и Херцеговина, потисен цевовод до резервоар, до постојните резервоари, нови резервоари, со што практично ќе се реши проблемот со водоснабдување. Исто така предвидена е реконструкција на улицата Нов живот и на улицата Брсјачка буна во должина од 400 метри. Ми сакал да потенцирам дека Општина Шуто Ризари не е заборавена во изборната програма, како што не е заборавена ниту една друга општина, а дека факт е исто така дека во изминатиот период реализиравме неколку клучни проекти во Општина Шуто Ризари, кои што, како што не се досега реализирани во општината, значи во изминатиот 4-годишен период, ја реконструиравме улицата Пелагонија во должина од 1100 метри, исто така улицата 17, улицата 19, улицата 30 и улицата 33. Значи, ќе продолжиме со новата изборна програма, со овие проекти кои што јас ги кажам. За да имаме поголема можност и сигурност и веројатност за да реализираме оваа програма, сигурно ни треба и подршка од Советот на градот Скопје. Тука со мене е актуелниот председател на Советот на градот Скопје, госпоѓа Ирена Мишева, која во изминативе 4 години преку неа Советот ни даваше целосна подршка во реализација на проектите кои што беа дефинирани во изборната програма во 2009-2013 година. Тука и господинот Али Берат, кој што е досегашен советник и иден кандидат за советник во Советот на Општина на градот Скопје, кој што исто така ни даваше целосна подршка за реализација на овие проекти, така да ни треба мнозинство во Советот на градот Скопје за да ги реализираме и овие проекти кои што се во новата изборна програма, проекти кои што сметам дека се клучни за Општина Шуто Ризари и за градот Скопје, а тоа е патче потенциран, водоводот, Нов живот и Брсјачка буна. Благодарам.